По нешто повеќе од три децении денеска стартува реконструкцијата на бањата Кежовица. Согласно утврдениот план, денешните изведбени работи се дел од планираните две фази за реконструкција на еден од најпознатите банско-рекреативни комплекси во Македонија, чија природна изворска минерална вода со своите лековити својства и температура од над 72 степени, по својот квалитет е втора во Европа по бањскиот комплекс Карлови Вари во Чешка. Започнуваме со реконструкција, значи со комплетна промена на плочките, комплетно ќе биде среден базенот овде за капење, со нови ормари, влезот ќе биде комплетно среден, прозорите ќе бидат заменети. Со дневен капацитет од над 800 капачи и комплетно реновиран и уреден пансион за целодневен престој со 40 легла, согласно восстановените европски стандарди, Кежовица е се повеќе интересна за странските туристи. Имаме гости од европските земји, како што се Хрватска, како што е Црна Гора, Србија, Австрија, имавме гости од Словенија. Вредноста на изведбените работи е 1,2 милиони денари, средства на комуналното предпријатие ИСАР, а се вкупната реконструкција се очекува да заврши за 45 дена.